Целта на асистивните уреди и конкретно на оваа тастатура е да го олесни учеството во образованието за деца кои што имаат потешкотии, конкретно во овој случај да држат моливче и да пишуваат домашни училишни задачи на неконвенционален начин, во случајов со тастатурата. Тастатурата е работена од, може да се каже, од нула, тоест дизајнот е почнат од нула, наш иновативен дизајн, и целата електроника внатре што е изработена е наш дизајн, така да можеме да кажеме дека сме прилично задоволни што е производ на наши студенти на Електро. Секое копче од тастатурата е изработен во нашиот Fab Lab со 3D печатење на целата тастатура. За проектот заедно соработувавме со Здружението „Отворете ги прозорците“. Кај нас во Здружението за асистивна технологија имаме постојано деца кои што се специфични и за нив има потреба од специфични решенија. И во овој случај се работи за едно детенце кое што има состојба која што се карактеризира со доста моторички потешкотии. Ги разгледавме сите негови потреби кои се, за да може да создадеме, да дизајнираме тастатура ергономична која може да се приспособи за неговите потреби. И тоа самото имаше удел свој во нашата процена, со, нели, негови преференци за боја или преференци за тоа што му е добро од тастатурата, а што не му е. Целта на овој прототип е да стане реален производ кој ќе може да го употребуваат деца со посебни образовни потреби. Сметаме дека оваа тастатура, иако е доста индивидуализирана, би нашла примена и кај други дечиња кои што се соочуваат со некоја слична потешкотија.